Дилемата дали овие мерки што се преземаа во светот беа необходни или не, таа е вечната дилема. Тоа е една работа. Второ, од многу лесна до многу тешка смртоност на клиничка слика, кај што не се знае, не е до крај откриен, има повеќе хипотези, зошто едни луѓе реагираат на вирусот вака или онака. Има врска вирусот, дали е мутиран или не, мала, има врска инфективната доза, меѓутоа одговорот е во човекот. Значи, зошто едни луѓе реагираат така бурно на неговото присуство, како алергија, како да ги каснала пчела, што кажуваме, за неколку саата се јавува таа цитокинска бура, или има тешка пневмонија и оштетување на другите органи, ги напаѓа сите органи и така натаму. Тоа е тоа. Иначе, основно за овој вирус е дека најмногу има најдобар PR во историјата.